Обдукцијата на 31-годишната родилка која во петокот почина при пораѓај во Кумановската болница е завршена. Од судска медицина за телевизија 24 велат дека се прават и дополнителни анализи пошто извештајот ќе го испратат во обвинителството кое отвори предмет за случајот. Обдукцијата е завршена, се работат дополнителни анализи. Кога ќе бидат готови сте резултати и анализи, ќе биде испратени извештајот до обвинителството. Обвинителството освен што издаде наредба за обдукција, веќе ја обезбедило и целосната медицинска документација како била водена бременоста на 31-годишната жена. Во меѓувреме, здравствените инспектори извршија контрола во Кумановската болница. Освен во болницата, во одреден инспекцијски надзор ке се спроведе и кај матичниот гинеколог на родилката. Министерството за здравство пак формира и комисија од лекари, кои ке треба да утврдат дали има лекарски пропуст во третманот. Министерството за здравство веднаш иницираше Државниот санитарен и здравствен инспекторат да изврши вонреден инспекцијски надзор со цел да се испитаат околностите на лекувањето и третманот на пациентката и новороденчето. Исто така, Министерството за здравство формираше и комисија за стручен надзор во оваа здравствена установа. Бебето на починатата родилка е се уште во тешка состојба на механичка вентилација и под постојан лекарски надзор во клиниката за детски болести. Како што предходно информира од Кумановската болница, родилката била примена во четвртокот, а породувањето кај неа веќе било започнато, но со слаби контракции. Лекарите чекале до петокот жената да се породи по природен пат, но кога почнале со стимулации, нагло престанала срцевата работа, а обидите за реанимација биле безуспешни.